Ученикот Даниел Димитровски од Основното училиште Малина Попиванова за прв пат учествуваше на државниот натпревар по програмирање C++ во Скопје и тој како единствен ученик од основно училиште во конкуренција од ученици средношколци успеа да го освои второто место. Ова за него претставува еден голем успех, бидејќи напорниот труд околу подготовките ги даде и резултатите. Јас на овогодишниот натпревар по програмирање C++, кој што прв пат се одржува оваа година, претходно беше само за средните, а оваа година е и за основните. Се пласирав на државниот натпревар, каде што го освоив второто место и сум задоволен. Даниел работеше под менторство на наставничката по информатика Сања Тодорова. Инаку, покрај дипломата за освоено второ место на државно ниво, Даниел доби и ваучер за посета на курс по информатика, организиран од Семос компјутери.